Туристичката агенција Автоатом оваа година нуди интересни и примамливи понуди за летување во странство, но и на некои од нашите туристички места. Кочанчани оваа сезона најмногу се интересираат за летување во Албанија, Грција, Турција, како и во Бугарија. Цените, како што велат од агенцијата, се прифатливи за граѓаните. Туристичката агенција Автоатом, како и секоја година, и оваа година организира летување на повеќе дестинации во Македонија и во странство. Во Македонија ги нудиме хотелите во Дојран, Преспа и Охрид и приватен смештај, а додека во странство Бугарија, Грција, Албанија, Турција, Шпанија, Малта. Најпотражени дестинации моментално се Албанија и Грција и Бугарија. Цената на понудата за летување во Бугарија оваа година е поскапа за разлика од лани. Цените за Албанија се движат од 120 евра, тоа се седум ноќевања, седум комплет пансиони, доручок, ручок, вечера и превоз. А додека во Бугарија цените се малку поскапи за разлика од прошлата година и се движат од 20 евра па на нагоре. Грција нудиме хотели, но исто нудиме и приватен смештај. Во сезоната најскапо е 144 евра, тоа е седум ноќевање и превоз. Туристичката агенција Автоатом оваа година нуди интересни аранжмани за летување во Црна Гора. Исто друга дестинација во која ја нудиме е Црна Гора. Смештај и превоз за 225 евра нудиме и за млади 195 евра, седум комплет пансиони и превоз. Исто така, во текот на летниот период се организира и еднодневно капење во некои од туристичките места во Грција.